Овде позади мене се наоѓа Државната бонусна комисија. Тоа се оние нерани мајковци, а сложни браќи и сестри, многу сложни, кои без никаква дума си делеле разни боневи како да се на лотарија. Дури не чувствуваат никаква одговорност за тоа. Се прават фини, донираат туѓи пари, донираат наши, мои и твои пари. За нив имам 101 прашање. За почеток, главното. Кога оставка? Јас чекам, сите чекаат. Оставка веднаш.